На трапезите на македонскиот граѓанин се помалку месо. Причина поскапувањето, посетивме неколку месарници во градот, а цените кои што ги затекнавме се далеку повисоки од пред неколку месеци. Колку за илустрација, јунешкото месо се продава по цена од 570 до 790 денари, а свинското од 340 до 410 денари. Кај цената на месото е забележан пораз за 3,6% во октомври во споредба со истиот месец минатата година според Државниот завод за статистика. Сега према можностите, некош купувам, некош не, како кога. Не е оно што беше пред тоа, така да можностите на човекот се тие. Количината, да, месечно земено, да, намалена ми е. Намалена, негде околу 30% намалена. Сега земав мелено месо, мешано микс, зедов 300 грама. И колку веќе? 90 денари. Не смеем да купам. Не смеем. Сега споковоа, страшна работа. Исклучување на фризидери, на едно, друго, храната е расипана. Не смееме да купиме. Па и цена голема, цена скупа. А предходно купувавте? Зимавме. Сека за празниците нова година, ќе има ли на трапезата? Тешко, ќе земеме нешто, ама тешко. Кој знае? Тешка работа, много е страшна работа. Ќе земеме со некој референце вамо таму, така нешто, ќе се земе малко од малко. Јадам, али сега за сега сирово месо не. Зошто? Не, нешто. Поскапени се многу цените или? А, да се поскапени, више тоа отишло без крај. Да? Сме купувале, сега не. Во најавиното намалување на цените на некои основни продукти, министерот Бектеши рече дека очекува да се напали цената на млекото. Имаше и преговори со местната индустрија и тие да добиваат субвенционирана струја, со што би се намалила цената на крајните потрошувачи. Но цените остануваат исти. 120 килограми месо пожител троши сад годишно, а 80,6 килограми Европската унија, според податоците на Slow Food. Останатата популација во светот јаде многу помалку.